pred mene Meteš. Толпа млади чекаат пред книжара и си велам што се случува овде. Погрешна перцепција. Погледот повторно ме лаже. Веднаш до книжарата се наоѓа продавницата на Сара Фешан и има намаление. Време е за нова долна облека, зашто на старата и поминала модата. Се додека 300 денари за книга се многу, а за гаки малку, ќе имаме младина која е тотално неписмена. Еден мој професор вели, чистачките си значитаа бришајќи ја прашината неделно, а глувците, тие си имаат удобна перница. Вреди ли, пријатели, вреди ли овие безвременски височества да гнијат? Прашината да биде редовен гостин наместо студентите. Влагата да се вселува во страниците кои имаат многу што да кажат. Ум да дадат, да нашава младина да ја просветла, на прав пат да ја одведа. Ако веќе не барате по полиците од библиотеките, кога ќе се погледнете во огледало, што гледате? Вашиот лик? Да, токму тој. И аз го гледам својот, но само толку. Зар не сакате да видите одраз на успешен лик? Задоволство кое не се плаќа со пари, а се стекнува со знаења. Мокна жена која со ум бите продала. Денес, секој од нас може да се накити како елка. Но кога ќе ни ги одземат сите драгулии, што ќе ни остане? Соволен човек без знаења е соволен човек. А соволен човек со богат квантум на знаења е редок скапоцен камен. Кој вложувајќи го своето знаење добива луксус кој една стекнат останува во текот на целиот живот. 300 денари се една четвртина од обетките Сваровски кои ги носи. Наместо да бидеме колекционерки на Сваровски, кои ги празнат джебовите на татка си, дајте да си ја наполниме главата со знаења. За утре, да го празниме собствениот джеб на што ќе ни душа посака. Биди ти промената која сакаш да ја видиш во обштеството, па и подалеку, па и во светот. Амбициите се небо без граница. Појадува енергија, ручај мудрости, а вечера и книги. Зошто енергијата ти дава сила да го зграпчиш денот. Мудроста, таа е непишано правило. А книгите, ем ке ти ја наполнат главата со знаења, ем ке те измора. Па поубаво ке спиеш и сонуваш. А соновите, е тие се мечти кои само ти можеш да ги претвориш во реалност. И да, обожувам. Обожувам кога пред соговорниците можам да извадам оружје кое не го поседуваат тие. Знаењето, драги мои, ви благодарам.